Неодамна на Кејп Канаверал на Флорида, научниците и екипажот на мисијата го поставија роверот Упорност на НАСА во предниот дел на вселенското летало Марс 2020 за повторно закажаното лансирање. Ова е научникот од проектот Кенет Фарли. There have been a number of Првиот термин беше 17 јули. Се појавија неколку технички проблеми. Сега леталото е подготвено и пред неколку дена е поставено на врвот на ракетата. Бетани Елман од НАСА вели дека во агенцијата се оптимисти. One of the hard things about Една од најтешките работи при лансирањето ракети е што сѐ мора да е совршено спакувано во вселенското летало. Значи, одложувањето не е заради проблем со роверот, туку пакувањето на роверот во таа ракета, за да може да биде подготвена за лансирање. Но ако лансирањето не се случи до средината на август, мисијата ќе мора да почека додека Земјата и Марс повторно се вратат на соодветни позиции во 2022. Тоа одложување може да чини околу половина милијарда долари. САД, Кина и Обединетите Арапски Емирати испраќаат беспилотни летала на Марс, почнувајќи од оваа недела. Мисијата е потрага по знаци дека на планетата некогаш постоел живот. Инаку, по неодамнешното појавување над Италија, Франција и САД, кометата C 2020 F3, позната како Ниовајс, го обележа својот пат и над Северна Ирска. Кометата, која НАСА ја нарекува природен огномет, треба да биде видлива позади Сонце до средината на август.